аргументацијата и јавната дебата повторно ќе добијат општествено значење во Македонија? Одговорот би бил не, и тогаш да заврши, како се вели, дебатата и да одите на пауза. Јас не можам да знам одговор на прашањето, уште помалку да препорачувам дека секако ќе повторно ќе добијат општествено значење, како што и не го знам одговорот, како некаде по пат се изгубивме од почетни фини обиди да освоиме простор, да консолидираме една атмосфера, да култивираме еден круг на луѓе кои со одважност ќе го одржуваат јавниот збор, ќе ги обележат тие граници под кои дебатата не би смеела да оди за да не ја загуби својата цел. Велам, иако 24 години професионално се бавам со телевизиско новинарство, јас сега не можам да проверувам во моето паметење каде ја загубивме приказната, иако пред воопшто телевизискиот простор да биде отстапен пред плурализмот, помнам една друга сала, тоа е МКЦ, во која Младинскиот филмски форум секоја година организираше дебати, мислам дека траја едно месец денат, сега да не претерувам дали тоа беше 2 пати во месецот, и тоа беше сала преполна од луѓе. Да речеме, таму го запознав Љупчо Ѓоргиевски. На една дебата, студентот кој е, како се вели, една година, мислам, пред мене на факултет. Доаѓа чудни луѓе, имаше неверојатна страст, попат, учење во изразувањето, имаше жестина, имаше спротивставување и аргументација, меѓутоа, скоро сите кои го земаа пивото брзаа да се вратат назад и да останат внатре во салата. Тоа беше седење до можеби 12 на полноќ и морам да ви речам дека многу луѓе чии што лица сум ги запомнила, долго потоа ги гледав на разноразни настани во кои се обидувавме некако да сочуваме од таа првична жилавост или желба дека работите кадифено можат да се менуваат на подобро. Да се надоврзам на прашањата од претходната дебата, зошто ние најчесто постфестум се јавуваме откако нештата се окупирани. Всушност, тие не би биле окупирани доколку претходно би имале некаква пристојна јавна дебата. Денеска е во обличе еден чуден модел во кој некој ви мавта и вели, гледате во оваа дебела книга, на секоја страница има напишано еден куп чуда за се и се што. Јас сум победил на изборите со оваа книга, значи тој што спуштил само едно ливче буквално гласал за се што пишува во оваа книга, и од тој ден е безсмислено да разговараме за било што. Јас го имам мандатот да одлучувам. И тоа е распон на теми од, знаеме, на 126-та страница што пишува за името, на 324-та што пишува за дрвјата, може би пишува и за паркот наспроти Бристол или некаде во ненапишаното ќе успееме да го прочитаме. Јавната дебата ни е потребна во име на демократијата. Не. Во име на ништо. Јавната дебата не можам да ја наречам ниту дека е алатка. Јавната дебата не може да биде во име на нешто, иако осамени патници на тој пат овдека се обидуваат да сведочат дека се уште во име на демократијата барем да ја сочуваме јавната дебата. Ниту демократијата е некакво посебно место, таа е патот, коридорот по кој што можеме да се движиме. Ако сме влезени во слепа улица, како што очигледно сме, тогаш не помага да одржуваме никакви острови, па вклучително и тој за демократијата, во кој многумина овдека веќе сметаат им е потребен на малкумина, безсмислен е, не дава одговори на животните прашања и тој круг тешко можеме да го пробиеме. Јас имам чувство дека
тезите кои што се наметнуваат во Македонија, кои ја спречуваат јавната дебата, потекнуваат од лоши дефиниции на нештата. Првата што ме вџашува, и знам дека има малку приврзаници на тој одговор, затоа што тој ги демантира сите алиби ситуации на противниците на овој концепт, а тоа е дека имаме чудесни мисли, само ни е страв да ги изразиме. Јас сум од другата страна на тврдењето. Уверена сум дека не се работи за страв, бидејќи слободата им е потребна на одважни и мислечки луѓе. Секојдневно среќавам луѓе кои немаат потреба да мислат, чие што дефиниција на општеството е потаман прочитана од оваа власт. А тоа е отприлика компилација на наследство на сигурност од комунизмот, 50%, и што ви фалеше во комунизмот, па немаше црква и немаше национализам. Еве ви 50 уште тоа, и тоа е идеален концепт во кој многумина, кои чувствуваат дека немаат потреба баш околу ништо да мислат, го дежуруваат како концепт во кој што само се чека некакво бинго на списокот во месниот комитет, кое доаѓа како последица на лепење плакати или добро читање на големата книга која победува на секои избори. Слободата е потребна, слободата на изразувањето, на мислењето и аргументирањето е потребна доколку навистина мислиш и имаш потреба да се изразиш. Ако секојдневно на телевизија комуницираш со политичка елита, чие што реченица е скромна и испустена од секакво значење, и се привикнуваш на тој говор, напросто сметаш дека и ништо повеќе од тоа не ти е потребно. Македонија во својата култура на паметење, транзицијска, нема маркирано сериозни точки за кои сега жали, па да речеме потребна ни е слободата што ја имавме до некаде 95-та. Ама ајде да се вратиме каква беше таа слобода до некаде 95-та. Ние имаме потреба да ги разубавуваме сеќавањата, затоа што ни е неподнослива стварност. 92 година во проектот во кој што работев без наслов, но со повод, интервју кај Костова се појави Васил Тупурковски и во долгата елаборација на се и се што македонско-американски односи, македонско-грчки односи, се осврна на внатрешните односи и рече дека чувствува дека на Македонија, за да ја сочува својата виталност, и е нужно потребен историски договор помеѓу македонците и албанците. Нас во редакцијата тоа ни беше доволно релевантно дека треба да размислиме што всушност, кои се котите на тој историски договор. Ние заминавме на пауза, меѓутоа националната телевизија и тогашната власт, Социјалдемократскиот сојуз, организираа таков јавен линч на Васил Тупурковски, тоа не од било кој. Се појави првата така наречена мислечка елитистичка екипа на владата на социјалдемократите, и тоа беше такво растргање само на идејата да се спомене дека е потребен некаков историски договор меѓу македонците и албанците. Кога денеска жалат за неуважување на аргументите, за отсуство на желбата да се слуша, не можат само да го следат својот естетски вкус, дека тие знаеле подобро да се ругаат на тезите на Тупурковски, а овие не се ругаат на тезите, туку тргнуваат во лични дисквалификации. Во основа се работи за исто. Сега Васил Тупурковски не еднаш години многу подоцна не возврати дека не само што подпишавме срамно на зелена маса договор во Охрид, откако Али Ахмети прочита некаква книга од Шипковица, а Васил Тупурковски ниту еднаш подоцна не беше релевантен толкувач на ништо, просто. Тогаш беше пресечен, исфрлен од сцената. Сакам да речам дека македонската транзиција изеде многу своји луѓе, само затоа што проговориле во атмосфера на потполна неспремност, неподготвеност, да се допреме до темите кои можеби денес не ни изгледаат жешки, но веќе за некоја година ќе бидат најжешки од костен околу кој
ќе треба да водиме полемика. Македонија мора да ја возобнови својата прво култура на паметење. За да може да одржи јавна дебата во која има аргументација, таа не може кон настаните да се однесува како завод за статистика, кој што е највешт Владко Ѓорчев, кој што ви цитира во 1993 година владата на Бранко Црвенковски донесе одлука со која што 100.000 луѓе останаа на улица. Кога ќе воспоставиме култура на паметење, која воедно го памети и контекстот, затоа што контекстот понекогаш е важен зашто на крајот статистичките бројки биле вакви или такви, или зашто одредена политичка одлука тогаш изгледала промислена, но со време се покажало дека во неа длабоко лежала погрешна стратегија или погрешен курс. Ако го вратиме контекстот, значењето, Македонија, регионот, пријателите, непријателите, ќе можеме во аргументацијата да консолидираме повеќе чисти факти, отколку емоции, но ми се чини дека денеска сцената толку многу е киднапирана и кога гледам парламент, како 123 избраници, ајде оние минус 3 тие немаат историско паметење, бидејќи доаѓаат од диаспора, 120 пратеници кои како станува велат во наше време, фактите изгледаа вака, во ваше време, тоа е конечно присвојување на аргументацијата која апсолутно нема врска со незиното изворно значење. Аргументите во јавната дебата прво предпоставуваат дека во старт си согласен да имаш на невидено респект дека следниот што после тебе ќе аргументира има исто толку добри намери, има идеја, има концепт, меѓутоа нашиот разговор мора да се движи кон точката дека заедно тргајќи по замките на едната или другата идеја, конечно ќе дојдеме до најниската цена што треба да ја платиме за проектот околу кој дебатираме. При тоа не мислам само за споменици или не знам што. И секоја политика има своја јавна цена. И тоа би била пристојната потрага по мнозинство или консензус околу некаква важна одлука. Словенечкиот премиер Јанез Дрновшек, отварајќи ги поглавјата на Словенија за преговорите со Европска Унија, беше гостин во телевизиското студио на секоја отварање на новото поглавје. Тоа беа долги дебати на националната телевизија и секогаш внатре беа опозицијата, сите заинтересирани, невладини организации, професионални здруженија во зависност од тоа кое поглавје се отвара, труд и социјална политика, екологија или не знам ке што. Односот на словенечкиот премиер и преговарач беше позицијата дека на секое аргументирање, дека би сакале поинаку да бидат завршени некои од позициите, делумно, со математика и пари, затоа што тој процес значи дека морате да се движите во рамките на буџетот, со апсолутно уважување на идеите на другиот, со впечаток дека дел од нив веќе ги има антиципирано и со спуштање, давање авторитет и значење на опозиционото мислење, да се дојде до најдобрата цена во моментот кога треба да се испорачаат одредени одлуки. Не можам да замислам македонски премиер кој што тоа би го направил не на секое поглавје, дај Боже никогаш да стигнеме барем до првото поглавје, меѓутоа мислам дека да се повтори тоа во толку поглавја, со исто значење, иста важност за словенечкиот премиер, покажува подготвеност дека тоа не е приватен процес на елита која победила на избори и дека од првиот ден од како победите на изборите продолжува истиот јавен разговор за темите о кои што граѓаните сметат дека се важни. Тоа мнозинство граѓаните не е секогаш сите. Но ако оставиме доволно простор за оние кои што во првиот бран се сериозно заинтересирани, тие за себе ќе лепат доволно луѓе кои ќе постават неколку важни прашања во својата глава. Македонските медиуми се празни и сиромашни за богатство во идеи.
Некои од соговорниците кои што би ги поканила имаат чувство дека за вистинско дебатирање први им недостигаат релевантни податоци. Ако е тоа тема од економија, пред некое време беше гувернерот на Народната банка, јас во половина интервју се срамев, бидејќи тој викаше ако ги земеме за точни податоците на Заводот за статистика, па потоа продолжува. Ако се точни податоците што ги објави владата на својата страница, ама се извинувам, 21 век, бившиот гувернер на Народна банка нема ниту едно сидро околу кое може да се држи како релевантно, за да потоа анализата се движи во некаков правец дека ова е сидро што упатува на заклучок дека понатаму може или не може. Вака. Тој дел на аргументите хронично не достига. Ако на тој се залепи чувството на луѓето дека чуму сето ова се уморивме, малкумина сме, колку и да сме жилави, не можеме ништо да промениме. Мојот впечаток е дека ако е ваква атмосферата, дебатата е потребна барем да охрабри, соочува едно фино малцинство кое не се откажува од намерата дека некои работи треба да бидат разговарани. На крајот на краиштата македонската кадифена револуција ја прават луѓе кои што не се занесуваат дека преку ноќ ќе променат македонската стварност. Покојниот Никола Младенов, кој ги објави серијата интервјуа на забранети луѓе, освен што длабоко во себе знаеше дека ќе ги вџаши тие во коцките што сега Никола Груевски ги преправа во барок, тој само сакаше да разбуди или да запали неколку огнови, длабоко уверен дека тоа понатаму ќе продолжи на начин каде што никој не ќе може да ги стигне нашите мали, слепи улици, затоа што власта е силна и може да стигне ако сите сметаме дека се треба да биде изведено на централниот плоштад, ама тоа сватете го метафорично. Сите се бавиме со една тема, сите би разговарале за името. Не. Кога сите би направиле деконструкција на темите, ова е еден круг кој зборува за едно, ова е друг круг, реално не може да се стигне. Сега, ако имате еден граѓански протест, тој веќе третиот ден прераснува во барање кои личат скоро на класично политички на власти е сосема лесно. Ова е се диригирано од Социјалдемократскиот сојуз и готово е со идеите. Ми се чини дека затоа протестите за Мартин Нешковски беа тешко дофатливи, затоа што на сите камери Министерството за внатрешни работи мислам дека виде луѓе кои ги нема во својата документација од вакви што се собираат по собери и затоа тоа беше тешко да го опишат, да го дефинираат на начин на кој што сите претходни протести брзо ги опишувале и ги дефинирале. Ми се чини дека во нашиот јавен простор, зашто сакаме да разговараме, не достига нашето искрено вјерују за темата. Кај сите нас преовладува бесот од немоќта, од овој Франкенштајн што живее околу нас, од нашата омраза и нашиот приватен личен список без оглед со што се бавиме, таа пизма, таа освета и тој личен список не попречуваат да им бидеме посветени на нашите мали идеи. Нашите мали идеи, негувани во клубови кои што искрено веруваат дека треба да се занимаваат со нив, во еден момент мора да произведат солидарност со другите. Јас би сакала да потрошам се од моето време, а нема да биде многу, да се приклучам на таа организација што се занимава со сите оние кои што ги издаваат севозможните рецепти во декларации во супермаркети, зашто ти треба да си научник да сватиш како се обележува годината на производство, траењето на рокот на производот, како се обележуваат штетните материи кои што се внатре во производите. И ако сакате да се грижите за себе, во супермаркет треба да поминате
3 пати повеќе време отколку што би било нормално ако тоа е уредно како што треба. Изгледа дека тоа е неважно. Ама убавите мали мини или мали, не ги нарекувам револуции, самопочитта почнува од таму. Дека не можеш да почнеш од супермаркет да измислуваш дека ти ме контролираш мене, затоа што јас на вториот рафт ќе се откажам да проверувам, бидејќи станува невозможно да ги помнам сите шифри со кои тие можат да го запишат тоа што не сакаат инаку да го објават на декларацијата. Пораснатото во големата сцена создава во замена за недостаток на верују, кој го нема ниту политичката опозиција, создава ситуација на псевдонастани, од кои ние секојдневно сме бомбардирани, ама треба да изгледа дека сите нешто сме активни и сите нешто сакаме да поправиме. Затоа и ден денеска единствената најверодостојна, на која не треба никаков пиар, никаков советник, никаков спин доктор, ми е кумановката стечајка Лиле, која секоја реченица која што ќе каже пред владата е убиствено точна, кратка, искрена, затоа што го има своето веру и точност на причината зошто се дојдени тука. Исказите во јавниот простор денеска се заменети до нивото дека ако би се случил телевизиски дуел, тоа е добар сигнал дека Македонија можеби тргнува од ова дно. Ниту телевизиски дуел, ниту телевизиско соочување пред избори не можат да заменат, не можат да компензираат хроничен недостаток на општество кое е заспало и нема потреба за ништо да разговара. Македонските новинари не можат да бидат субститут и да измислуваат расправа, леле сега ќе направам нешто жестоко во телевизиско студио, во општество кое се откажало да расправа за нештата. При тоа, да расправа не значи дека има амбиција која добија бројноста дека ќе ја смени владата на Илинденска без број. Тоа е тоа што во овој момент власта го користи обележувајќи го секој обид да се консолидира друг концепт, друга идеја, друга размисла за истиот пат како предавнички. Не? Ние сме должни, независно каква е СДСМ, во нашето размислување и ставот за нашите нешта. Не може да не определува дали СДСМ бил во кондиција политички да биде сукцесор на ова власт. Не ме интересира. За оваа година, мене власта, која е легално избрана на избори, нема да ме ги прости даноците на 31 март. За себе бара 3 милиарди евра, јас за себе како граѓанин на Македонија го барам правото, таму каде што имам простор, да можам да ги изразам моите идеи за секој проект кој што се претвора во закон. Не баш за секој, за оној кој што ме тангира. Така ќе добиеме слоевитост на јавноста, која одржува во својот фокус теми кои не мора да бидат емитувани секогаш на вести. Почнав на почетокот дека не знам каде ја загубивме дебатата, но ми се чини дека таа толку брзо влезе во некаква своја тривијалност и за да ја одржиме во живот, ние како медиуми одлучивме малку и да ја таблоидизираме, да ја пожолтиме. И тоа веќе се гледа дури во изборните кампањи. Одеднаш е важно дали конечно премиерот ќе може да каже Р, што е прилично ниско ниво на комуникација. И за тоа немаше осуда генерално. Ако сме принципиелни, тоа што е допирање на долен праг од секој од актерите во политичката сцена, мора да ја доживее истата осуда. Овој пат намерно одбирам, како се вели, контрааргумент од другата страна, затоа што тоа беше јавен настап на Заев, да не користам постојано од представниците на власта. Просторот за да биде обележан со аргументи, мора да биде чуван од ваквите обиди да се допре дното, затоа што оние кои што не се особено заинтересирани за дебатата, кога остануваат
околу неа, тие наблюдуваат на нивото дали е забавна и дали ќе им го задржи вниманието. Јас знам дека односот кон моите гости е беа здодевни. Аргументацијата не е веселба. Аргументацијата не е, како се викаат некои од тие реални шоа, барам жена или не знам како се последните што кликнав поради некоја интересна најава на Алфа телевизија, неважно, вели дали сте вие за фенг шуи, не вели јас го преферирам Томас Ман. Тоа е скоро начинот дури во начинот на кој што се размислува дури во односот кон политичките дебати. Чувството дека ако тоа на крајот и ми се чини дека поголемиот дел од колегите одбираат такви кои што ќе се обидат да пуштат крв во дебатата. Се повеќе тоа ми е безсмислено затоа што сакам да уживам, да гледам аргументација и особено да гледам дека во текот на разговорот како се развиваат тезите, прито не зборувам за телевизиски разговор, за било кој. Како се развиваат тезите, расте потенцијалот за аргументација или оној кој што се движи кон согласноста кон другиот став, затоа што ако се изнесуваат аргументи може да бидете уверен дека тоа е вистинскиот пат. Расте и мнозинството и расте свесноста за значењето на темите кои што се нудат. Ако остане само високиот тон и навивањето дека можеби на крајот на емисијата некој ќе стане, вау, каков успех, еден успеа да напушти дебатата, тоа е навивање како на спортски надпревар. Нашите дебати, силата на аргументите е поважна од секоја друга сила и кога би ја чувствувале силата на аргументите, би биле поштедени да ја трпиме секоја друга сила. За жал во Македонија се навикнуваме да ги трпиме другите сили. Очигледно најорганизирана, најмалку аргументите ја одржуваат својата сила, во земја во која само криминалот ја има својата сила, следствено на тоа и репресивниот апарат од другата страна ја има својата најголема сила. Верувам во Стерна, која на почетокот е тивка, која изгледа дека ја разбираат само малкумина, ама на која низ нејзиниот пат од сосема мали зрнца и причини, не самото јадро на дебатата, ќе се закачат многумина. Тоа е за мене подобриот пат од идејата дека со револуција, окупирање на просторот, јавни протести, демонстрација за нашиот став, ќе добиеме повеќе. Ми се чини дека имаме повеќе лузни од тој обид и на крајот се заминуваме и велиме што беше ова. Улогата на медиумите одамна не е тоа што треба да биде, но јас велам дека во догледно време нема да се промени. Тоа што во секое друго пристојно општество би предизвикало бура од реакции, во Македонија дури и во професионалните кругови велат, не го разбирам баш ова, го прочитав оваа шема на нова за парите кои дури за порталите одат преку Канарски острови, а зашто би се формирале портали преку Канарски острови? Јас застанувам во потполно неверување дека тоа во пристојна демократија би значело брза акција. Овдека ние сме на нивото на дилема, а зошто би оснивале во Канарски острови портали? Дали предолго ја држевме јавноста надвор од значењето на зборовите? На најголемиот дел македонци ќе им кажете платена политичка реклама. Знам соседи во Куманово кои велат, што е проблемот во рекламата? Ние сепак имаме наследство дека доаѓаме од еден период во кој не сме живееле во конзумеристичко општество. И сега целиот тој концепт го трпаме и таму каде што треба и таму каде што не треба.
Јас не гледам пробев. Мислам дека во овој момент стоиме чекајќи дека некој друг ќе го нацрта нашиот пат, а ние потоа во некаква брза акција можеби ќе имаме шанса да го завршиме тоа. За жал, 90-тите години ни подарија ситуација кадифено да се збогуваме со еден систем. Имавме една временска одсечка која значеше дека во заедница која била темен вилает мора да брзате да ги завршите своите работи, инаку може да се појави прилично приградска култура која што на крајот целиот напор на последниот семафор ќе го сврти наместо право десно и потоа ќе останете долго десно, како што Македонија стои предолго десно. 2006 беше фатена на последниот семафор пред, како се вели, да излезе на автопат. Критиките ги упатувам кон сите нас, што не свативме дека 90-тите за Македонија, што туку направена држава, беа време брзо да се завршат некои процеси околу кои ние мислевме дека полека освоени се за секогаш и ќе ставаме едно по едно камче. Се испостави дека тоа не е баш така. Со слични проблеми се соочуваат и сите во регионот, меѓутоа целта која што е поставена пред нив, малку поинако им го крши рбетот. Разговарав со колегите како на исто писмо на Дуња Мијатовиќ кон Вучиќ во Србија и односот кон македонскиот третман на Кежаровски на останатите теми од слободата на медиумите ќе завршат. Во Македонија ќе се допишуваат веројатно уште долго со Дуња Мијатовиќ, меѓутоа Србија преговара со Европската Унија и писмото на ОПСЕ, тогаш кога ќе се најде во тој фолдер кој што е од поглавјето за преговарање, преку ноќ ќе се симне од устата на Вучиќ и домашниот терен. Просто кога е коридорот обележан, немате каде. Ние сега сме на една ливада, за жал не е ни Гринфилд, и некако премногу несериозно и со парите, и со инвестицијата до сега во човечки материјал се однесуваме кон сето тоа. Јас сум скептична дека ќе возобновиме јавната дебата, и со тоа завршувам, бидејќи мислам дека апсолутно не сме свесни дека делот од човечкиот материјал, кој не се субституира така лесно, а кој што овде би требал да значи преод од младост кон средна генерација, трајно ја напушта оваа земја. Тој голем дел на луѓе кои можеа да имаат мислечки придонес и притисок, трајно се откажа притисокот да го прави овде. И мислам дека ние секојдневно не можеме да ја видиме таа поларизираност во Македонија, но таа во основа ќе не оштети во јавниот дискурс да извлечеме некакви нови луѓе, да ја возобновиме енергијата и да бидеме сигурни дека со пристојност, добра идеја и мисла, ќе успееме да собираме мнозинство, не по секоја цена, туку мнозинство кое верува во својата цел. Ние досега сме сведоци дека мнозинствата можат да се купат на избори. Прито не мислам со пари. Може да се купат на секаков начин. Предизвикот и вистинската задача е низ јавна дебата толку колку што може да има, да се чува тој факел на Робинзон Крусо, да ги има дај Боже што повеќе и да стигнеме до ситуацијата кога имаме мнозинство или сме блиску до некакво мнозинство кое искрено верува во целта кон која што сака да се движи. И дај Боже никогаш во анкетите да не добиваме одговори кои првиот и вториот се тотална контрадикција. Сакате во ЕУ, 90% ви викаат да, што мислите за името, никогаш да не се промени, 90%, не, жалам, таму е помалку поради една етничка заедница, таму паѓа под 70 или се движи некаде околу 60, што само покажува потполна контрадикција дека се вртиме во круг и дека не разбираме дека тоа е точката околу која мора да се случи и одговорот на првото прашање. Еве сега да ве чуем вас.
Во ред. Јас сум доволно возрастен да се сеќавам на тој наплив од наоѓање демократија, да се сеќавам кога се седеше по 7 сата да се гледа собранискиот седници, кога се смеевме на Врапчето и на останатите предвесници очигледно на денешно начин на комуницирање. Се сакам да ве прашам како човек од новинарството. Јас сеќавам дека вечер кој беше таблоиден беше сега имаше далеку по-сериозни теми, разработуваше отколку било кој неделник денеска. Вашиот безнасловно за повод се седеше 3 сата, се траеше по 4 сата, да. Еве, дури ја како тинеџер го гледав 4 сата. Да, иако на крај го наполни стадионот. Да. Тогаш да. Па токму тоа сега да прашам, која е причината, еве како вие од другата страна од медиумите, зашто се дозволи и кои се факторите, за да бидеме јасни, зашто, да ги кажеме вистински причините, што се отиде во таа таблоидизација? Кој притискаше? Зашто се дозволи да дојдат Јанко, Миленко и останате да бидат водители на дебатата и да се уништи ентузијазмот, дали колку беше тоа намерно или текот на времето, да се уништи ентузијазмот, кој порано беше на вашата емисија да се јавуваа граѓани и поставуваат озбилни прашања, денеска сите јавувања се нарачени. Дали се тоа кои се политичарите, партиите, бизнис лобито, кој доведе до тоа сега да немаме јавна дебата? Овие изгубивме нивото на дебата што го имавме пред 25 години, да речем. Тешко ми е да дадам одговор. Стварно каде се изгубивме попат. Бизнисмените или новите бизнисмени гледа фудбал тогаш и сакат да купуваат фудбалски клубови да местат утакмици. Политиката се уште беше далеку, како се вели, да ги местат таму коцките кај нив. Ние не приметивме кога се префрли од купување фудбалски клубови да купуваат ректори на универзитет. Тоа е поважно. Значи, кога тоа ќе ви успее, политичарите тоа. Знаете, кога ги гледам грешки, да речеме јавно Фрчковски пишуваше дека треба да се застане на пат и јавно да се пресметат со една политичка опција, се работеше за либерално-демократската партија, која, пазете, била лоби на крупниот капитал. Дај Боже денеска да имаме политичка партија која отворено е лоби на крупниот капитал. Тој има своји интереси и треба да биде представен некаде. Ама да видат чисти релациите. Ние денеска имаме капиталот е собственик или акционер во скоро сите партии, доволно расцепкан да е под 5, да не мора да биде пријавен во Комисијата за хартија од вредност. И тоа е акционерско друштво кое поседува се. Јас кога велам се таблоидизираме, не мислам по дефиниција дека тоа е само нешто жолто. Да речеме, минатата недела го сметам за најтаблоидно на свет. Ме препадна од памет на Канал 5, прва тема, нели, овој новиот магазински дневник. Главниот уредник имаше одбрано за тема, новинарот е, нели, на линк таму некаде надвор, вели нешто е темата вработување, прашај го твојот гостин, пошто во 21 век, како јас со микрофонов, нели, се префрламе, прашај го ти, бидејќи не може директно да го праша, прашај го твојот гостин дали владата размислува со сите овие инвестиции што ги носат овие -3 новите министри, сега ќе биде чудо, дали владата размислува, вели умниот водител на вести, има ли план? Што ќе правиме ако ни недостига работна сила поради овие инвестиции што тропаат на врата? Ја застанав, не знам дали да се покривам од срам во 6 сат. Тоа е за мене таблоидно новинарство. Значи, не зборувам само за чисто жолто. Ова е навистина од економијата да направите таква перверзија, толку многу жолто, мислам дека им се ругате на луѓето по дома, а претходно имате отпуштања во Дрекслер Мајер затоа што луѓето работат за 7.000 денари, немаат право ниту на штрајк. Ако приказната стои толку години колку што во Македонија стои, тоа не мислам дека стои од 2006, има замор на материјалот,
Јас си го отварам тефтерот и викам, чекај да видам министар за култура, кој сум зборила исто и 95-та, само уште сега треба да придодадам државјанство, Раде Шербеджија, уште некој објект таму ваму. Значи се е исто во третманот на темите. Затоа и секога се сеќавам, велам дека првиот парламентарен состав е недостижна демократска височинка со се Митко Врапчето. Ма Митко имаше вероју, не е важна изразната форма, Митко веруваше во тоа што кажуваш. Нашата расправа, граѓански или национален устав, 90-та година, денеска е недостижна за политичка дебата. Ние рамковен договор подпишавме на невидено, председателот Ѓорги Иванов не ни знаел да речеме што се случува таму, што не го попречува сега да го представува рамковниот договор. Сакам да речам дека краткото паметење е последица меѓу другото на уморот, затоа што приказна која нема успех не се чисти. Не се чисти. Таа ги валка актерите. Денеска половина универзитет, ние имаме одбивност кон нив, затоа што сме ги гледале како актери во политика. Јас немам од каде да ги донесам новите. Немаме правени економски факултет, ги пишуваат сите закони. Академик Камбовски, председател на МАНУ, го гледав на некоја расправа сега за кривичниот законник, автор на кривичен законник, кој што седи до председателката на судот и се согласува дека со правилник можат да бидат дефинирани казните во суд. Академик, председател на Македонската академија на науки и уметности. И тој вели, да, треба да видиме во пракса, да се остави. Тоа не уништува, тоа јаде кредибилноста на луѓето и неуспехот на приказната нас ни ја лизга темата. Ние немаме плато, ние немаме, како што вели Тошевски, гајба. Ниту зошто да застанеме на таа гајба. Сега, што е потаблоидно? Знаете, 40 дена беше расправата во Уставна комисија и еден од подпредседателите на собраниот ВМРО ДПМН во занесот што се треба да стои во преамбулата рече дека треба да стои ренесансата кога била овде, бидејќи сите не сакаат да размислуваат, освен Стојан Андов кој што беше концентриран, инсистираше да му објасни ренесансата до кај стигнала и каде била во Македонија. Сакам да речам дека тогаш не се простуваа ниту гафови. Денеска мислам за нешто што вака поминува, дека пред 15 години ние би правеле сериозна тема. Дека ваквото поведение во Уставен суд би било шок на универзитет, на не знам каде. Тоа кај нас е сега тема за еден ден. И јас мислам дека ние сме уморни од нашиот неуспех. И тој неуспех компрометираше премногу лични биографии. И сега на крајот се сведуваме на трета лига. Сакам само да додадам на пред плурализмот, на последниот и го барав. Тоа беше единственото што сакав да го ставам овде, ама по многу нешта сме познати, меѓу другото и по тоа дека документацијата човек тешко може каде да ја најде за било што, дали е тоа во националната телевизија, дали е тоа во институции, дали е тоа во политички партии. Па молам, ако некаде сте љубопитни и го најдете, за чиста споредба, мислам, каде сме денеска во изразот, а како некогаш сме сонувале. Младата демократска странка, која мислам дека не се појави на изборите, се припои со партијата на Стојан Андов, имаше свој конгрес, околу тоа гравитира сегашниот председател Ѓорги Иванов, Никола Младенов, други интересни луѓе да не набројувам. За својот конгрес имаше спот, мислам и плакат. Тоа беше голиот грб на Синоличка Трпкова и некаде по средината по рбетот долго време се спушта жолчка од јајце. Тоа беше пораката дека се раѓа нешто ново. Сега да не го раскажувам невозможно, меѓутоа тоа беше толку совршено видео кое опишуваше се за што сонува тогаш таа генерација. Па кога ќе споредите со овие агресивни спотови во кои се е измерено, просто не ви остава простор да размислувате. Пораката не ви остава простор да размислувате. Денеска ми се чини дека кога ќе направам споредба со тој плакат и ова сега,
ми е јасно каде сме забразделе наспроти тоа зашто сме сонувале пред вратите на македонскиот плурализам. Ова е одлично затоа што работите имаат, пак ќе се вратам на делот од разговорот, имаат контекст. Ниту ние сме биле најдобрите новинари. Јас можам да ви речам дека таму главните луѓе во безнаслов, мотивот зашто да бидат пратени во безнаслов беше да бидат тргнати од вести. Тоа што потоа се покажа тоа кобно по нив, па проектот значеше закана дека ако во петок нема безнаслов, не може да функционира дневната редакција и да произведат вести, е сосема друга ситуација. Значи, јас мислам дека Горан Величковски го прави во овој момент најважниот телевизиски производ. Јас знам дека многумина нема да се согласат со мене. Горан Величковски е вработен за плата во телевизија. Знаете ли што значи во луда куќа, во која 5 дена нема камера, самиот да сте актер, додите да снимате, да го монтирате тоа и на крајот да ви речат што стана со овој човек, емисија за таксисти прави. Тој што не е подготвен да ја разбере сатирата, тој во кој што нема големина, прво на глупоста да и се насмее пред да седне сериозно да и размислува која кројка да ја фати, нема успех. Тоа дека Оливера ќе била сериозна, а при тоа е смешно да тврди дека е сериозна, пошто кај Илија Димовски чека на телефон до среда навечер за одговорот по СМС да биде, немам одговор. Значи, во безнаслов, ние чекавме и одбиравме од севозможната понуда кој се сака јавно да полемизира, што да одбереме во тие 4 часа. Ние сега како глуви кучки молиме на телефон дали би сакале, сега им претерувам, го повишувам малку значењето на зборовите, но сакам да ви кажам, телевизијата е определена дека некој мора да и дојде на столчето, значи за да разговарате. Бидејќи ужасно тешко да возможите две страни, вие постојано го симнувате критериумот на комуникаторите. Не се работи за наш личен страв, за личен новинарски концепт. Мислам дека одамна работите се земени од наши раце, денеска веќе не се во конфликт политичката елита и уредувачкиот тим. Уредувачкиот тим е неважен. Пазарот го прави газдата на телевизијата. Кај газдата на телевизијата, секогаш математиката од продавање етер за владини реклами е подобра, поточна, појасна од ризикот дека да пробам да направам телевизиски проект, може би ќе ми донесе реклама. Ама рекламата не е слободна. Таа исто така го чувствува мирисот каде рекламира владата да рекламира. И тоа е цел еден затворен круг од кој ние сме дефинитивно изгонети. Но јас кога велам јавна дебата, не зборувам за тоа дека медиумот може единствено да ја оддржува или единствено да ја произведува. Јас зборувам за многу места кои што ги греат своите приказни. Успехот на словенечката приказна Европа сега, политиката сама го почувствува. Живееше пред се во словенечка младина, може би недостижен проект, медиум. Живееше во театарската сцена, живееше кај Лајбах и нивните текстови. Ако случајно некаде сме се сретнале, јас сум имала лично искуство на некаква забава, бевме викани во полиција да не прашаат дали таму биле Лајбах. Сакам да кажам дека како што не ги разбиравме пораките на Мизар, Анастазија, се останато во вистинското време на радоста од македонската демократија, ние денеска еднакво мислиме дека сите секој ден треба да зборуваме за владата на Никола Груевски. Не, треба да зборуваме за тоа што не интересира и треба да ја деконструираме дебатата не на едно место, не под капата на СДСМ, опозиција, не знам кој, за да тоа изгледа моќно. Моето чувство е дека таа разместена на повеќе места ќе стане недостижна за овој концепт кој што има, како се вели, на нишан само една глава.
Значи многу повеќе како констатација отколку како прашање. Точно дека треба да ја дефокусираме дебатата. Во последните 6-7 години научени сме само едно прашање да ни биде тема на разговор. Второ, мислам дека недоволно притискаме. Значи, недоволно притискавме кога се газеше автономијата на универзитетот, недоволно притискавме за убиството на Мартин Нешковски, недоволно притискаме за спомениците и проектите на владата. Значи, навикнати сме, односно, во последните 7 години, одиме на линија на помал отпор. Значи, ако од другата страна противникот е ние го добивме гласот на народот, ние го имаме мнозинството, ние сега што сакаме ќе правиме. Без разлика дали сите се согласуваат или не, да не заборавиме дека мнозинството на избори не е исто со мнозинството во државата. Мнозинството на избори е тоа кое што ја бира владата, но мнозинството во државата е сосем нешто друго. Трето, мислам дека заради моменталната ситуација во која што се наоѓаме, многу повеќе сме носталгични кон 90-тите и кон 2000-та, да речам, година, наместо да го гледаме тоа како на еден период на учење и наместо сега да бараме надоградување на демократските принципи, на јавната дебата, на почитување повеќе на човековите права низ една демократија од 20 и неколку години, ние сме носталгични по 90-тите години, каде што се градевме како демократска држава, што мислам дека според мене е многу неправилно и дека е погрешно како мислење. Значи, наместо да се ориентираме кон нешто подобро од тоа што било, ние се навраќаме кон минатото и пекаме по тоа. Леле, барем тогаш се дискутираше, леле, барем тогаш имаше јавна дебата, леле, барем тогаш пред избори се соочувавме, ако не и претходно. Благодарам. Јас не гледам зошто би се соочувале сега. Искрено сум рекла дека се чудам зошто Никола Груевски не прифати овој пат телевизиски дуел. И тоа ќе беше дефинитивен пораз на нашето плачење. Леле, ако се случи дуел, џанам чудо. Не. И мислам дека требаше да ја освои таа планинка на која мислиме дека е уплашен и никогаш нема да се качи, да ни покаже дека можеш да се движиш по две шини, никогаш да не се допрат со противникот и да ја порази идејата дека телевизискиот дуел нешто важно решава во општество кое не разговара. Јас се согласувам дека секое време носи своји предизвици и ако првата десетолетка ја потрошивме да дефинираме дали моделот ни е доволно добар, имаме ли доволно демократија, ние сега треба да ги промениме алатките и акциите низ кои тоа непосредно го покажуваме. Па вреди ли денеска да се зборува дека судството било партизирано или не знам што? Премиерот тужи и бала $500,000 за душевна болка. Мислам дека последната влада е составена во душевна болка и јас како таква ќе ја третирам и дури да си ја изберат во ВМРО. Но, ако секој од нас има чувство, ама навистина не за вака да му се ругаме, дека трпи душевна болка, кој не спречува да го затрпаме судот со поединечни тужби за душевна болка? Секој нека одбере сумата на собствената душевна болка. Ќе ги врати ли судот нашите тужби? Ќе мора нешто да стори. Тоа е како акција во која собирате 250,000 потписи за предвремени избори, ама тие што седат внатре го менуваат по автоматизам законот и велат не може со потписи да се. Но, нашата атака кон оваа фасада од институции именно мора да биде мудра и да речеме ајде да пробаме да видиме и ние да глумиме дека сте стварно институции. Уставниот суд треба да добие представки не само од Стамен Филипов и уште неколку политички партии, од безброј граѓани што ќе го затрпаат, што Елена Гошева нека има време да види камерман, а не да има време да размислува и да се договара со себе како ќе ги изфрла камерманите. Значи, нас не достига промисленост, нас не достига верба во нашата идеја и нас не достига ред во нашите идеи. Невозможно е да преспиеме волку многу време и да мислиме дека во еден ден можеме да ги превртиме работите. Мислам дека не сме свесни
колку темелно е воспоставен друг систем кој има пронајдено идеална рамнотежа со мнозинство во Македонија. Јас сум подготвена да тврдам дека не се работи за инженеринг и за лажно представување на мнозинство. Тоа што мене искрено ме плаши е што сериозно мнозинство во Македонија е во совршена рамнотежа со овој парасистем, кој што им е доволен затоа што во нивната глава живее само клиентелистичката идеја како да се преживее денот и тоа е распон од лажичка до милиони. За кого калку одредува водачот. Затоа велам дека на сите страни им е должност во својата демонстрација да бидат пооригинални, да го имаат оганот на својата доверба и да ги нападнат институциите со однос дека им веруваат. Значи, јас навистина мислам дека сме претрпеле толку душевна болка, ама нас не мрзи да свиткаме хартија и за тоа да тужиме. И ми се чини дека кога на тој начин ќе почнеме да ги предизвикуваме со граѓански акции, ќе се променат и лицата на телевизија, затоа што тоа ќе бидат различни парчиња од вистини, различни луѓе. Со тоа тешко се справуваш. Денеска имате 3 коалиции за праведно судење, не знам колку коалиции за коректно судење. Јас ги знам сите ликови што се појавуваат таму. Затоа е лесно кога тие чувствуваат дека и во невладиниот сектор живее иста идеја како во опозитната политичка партија, тогаш е лесно да ги престорите во едно. Ама кога ќе почнат да ви се појавуваат безброј нови лица, акции и идеи, кои немаат врска едни со други, на крајот мора да ги имаат само чувството на солидарност, дека јас ќе ја поддржам твојата акција, зашто твојот успех ми го отвара патот за успехот на мојата акција. И тогаш тоа станува непробојно. И тогаш тоа станува собственост на граѓанство. Сега ова звучи како предавањата на српски отпор. Мразам рецепти. Ама кога во нешто ќе тргнам дека верувам во него, на крајот на краиштата го сакам задоволството од искуството и изминатиот пат. Кога го гледав лицето на оние момчиња кои што ги тепаа на плоштад, пошто на крајот треба да одат на суд, денеска би сакала да го видам еден од тие, дали тоа непријатно искуство на суд го направи човек кој дефинитивно си ја лоботомира главата и вика јас видов, пробав и ова повеќе никогаш. На овој пат ќе бидат важни нашите искуства. Телевизијата се помалку треба да биде местото кое што треба да го одрази тоа. Не мора да бидат ниту новите медиуми. Силата, релациите, довербата и акцијата ќе бидат поважни и поточни за нашето учење, да не се откажеме да промислуваме за тоа што ни е важно, а никогаш на сите се нема да не биде важно. Еднакво важно. На крајот на краиштата и на гласање не одиме зашто се ни е важно во нивните книги. Нашиот став го определуваат неколку битни прашања и никогаш мојата агенда, твојата агенда не мора да бидат исти.